почитувана председавачство Мари, почитувана директор на Мари регионалниот центар, ваши екселенции, пријатели на Мари, дами и господи. Ви посакувам добре дојде на овој настан кој Мари регионалниот центар традиционално го организира во Република Македонија со поддршка на Министерството за надворешни работи и Министерството за внатрешни работи. Што воедно ја покажува и нашата волја за континуирана меѓуресорска и регионална соработка. Наша повеќегодишна заложба е Мари центарот да биде препознаен како регионален инкубатор на идеи и спроведувач на активности од заемен интерес на учесничките. Место каде што треба да ги издружиме нашите капацитети, да го претвориме нашето обкружување во стабилен и безбеден регион за живеење, а тоа место е токму Мари регионалниот центар. Постојат неколку регионални организации каде што нашите држави заедно работат на унапредување на одредени сегменти од општественото живеење, но само Мари има како основен мандат да се бави со прашањата поврзани со азил, бегалци, но пред се со миграција. Сведоци сме дека миграцијата се искачи на врвот на агендите на многу европски и меѓународни организации и зазема централно место на многу конференции и состаноци на лидери на држави кои имаат моќ да одлучуваат за глобалните документи. Отаму сметам дека е потребно да дадеме максимална поддршка на Мари, бидејќи на тој начин придонесуваме кон креирање на заеднички регионални политики и покажуваме дека умееме да се справиме со изи предизвици. Пред неколку години тој предизвик беше справување со голем бран на мешани мигрантски токови, но што ќе биде следно, никој со сигурност не може да каже. Затоа потребно е да го искористиме овој период на мало затишје и да направиме анализа на нашите активности во изминатиот период и дополнително да ги развиеме нашите капацитети и капацитетите на регионалните иницијативи, се со цел подобра координација во иднина, кога ќе треба како регион заеднички да делуваме. Нашиот регион од страна на ЕУ е идентификуван како една од влезните почти за мигранти. Сигурен сум дека сите знаете дека во текот на 2015 година и првата половина на 2016 година помеѓу 800 000 и 1 милион лица транзитираа низ Република Македонија. Доколку се земе во предвид дека во овој период имавме само нешто повеќе од 200 барања за азил, можеме со сигурност да заклучиме дека Република Македонија беше и останува само земја за транзит. Главна дестинација на овие лица се многу поразвиени западноевропски земји. Наша обврска беше и останува да им обезбедиме соодветна заштита додека се на наша територија и согласно законските решенија да им пружиме соодветна помош. Имајќи во предвид дека токму во оваа криза се детектира и одредени недостатоци на постојните законски решенија, Република Македонија интензивно работеше на изготвување квалитетни решенија во Законот за меѓународна и привремена заштита, како и во Законот за странци. При што земени се предвид одредите од Европското АКИ, како и најдобрите пракси во земите членки на Европската Унија. Искрено се надевам дека во следниот период истите ќе бидат изгласани во парламентот и ќе бидат во сила при евентуални нови придвижувања на западно-балканската рута. Особено важно е да се посочи дека, иако со многу помал интензитет, западно-балканската рута е се уште жива. За жал, по официалното затворење на рутата се појавија голем број на кријумчари на мигранти и се почесто мигранти се жртви на истите, а нередко се жртви на трговија со луѓе. Оваа проблематика е високо на агендата на Министерството за внатрешни работи, а се разбира и на Европската Унија и на сите регионални и меѓународни организации. Добро е познато дека сторителите на кривични дела постојано ги менуваат своите начини на делување поради зголемување на собствените приходи. Па затоа и ние како институција мораме постојано да бараме начин како поефикасно да делуваме. Во таа насока формирана е национална единица за судбивање на кријумчарење мигранти и трговија со луѓе, со која направен директен линк помеѓу Министерството за внатрешни работи и јавното обвинителство на Република Македонија, се со цел побрзо процесуирање на случаите поврзани со трговија со луѓе. Ако криминалците немаат бирократски пречки во нивното делување, тогаш и ние треба да ги намалиме нашите за да бидеме поефикасни во борбата со нив. Во однос на соработката во рамките на Мари, истата е особено важна за нас како земја, но и за целиот регион. Наша визија е Мари регионалниот центар да добие структура спремна да спроведува проекти од поголем обем.
спремна самостојно да настапува пред донатори за средства потребни за проекти кои самите учеснички ги препознале како потребни. Процесот на промени е континуиран процес од секој систем. Процесот на реформи е неизбежен дел од секоја институција. Неговото спроведување е тешко, дури кога се работи за национални институции, каде што имаме одговорност само пред нашите граѓани. А во ситуацијата на Мари, овој процес е дотолку обременет поради интересите на шест учеснички. Овде многу почесто треба да се бара баланс меѓу различните гледишта и задоволување на што е можно поголем процент од дадените барања. Поради наведеното, големо влијание има вклученоста на Министерството за надворешни работи и со нивното искуство да помогнат во процесот на промени. Кога сме кај промените и реформите, особено ми е драго што Република Македонија е носител нови реформи во Мари регионалниот центар. Имено минатата година на Мари комитетот во Белград одлучена е Република Македонија да председава со работната група за изработка на нова организацијска структура и утврдување на внатрешните процеси, со што би се возможило побрз проток на информации. Поголема динамика во спроведување на конкретни проекти, како и подобро презентирање пред потенцијалните донатори за проекти по значење на Мари учеснички. Од наша страна беа изготвени драфт документи доставени на мислење до сите Мари учеснички. Добиени се одредени коментари, а веќе наредната недела ќе има и состанок на работната група во регионалниот центар во Скопје, за што искрено се надевам дека ќе се комплетира целиот овој процес. Тука исто така би сакал да се заблагодарам на ГИС и ИОМ, кои се и наши и Мари партнери, кои помогна во експертските анализи и потребите кои ги презентираа Мари учесничките, во кој правец сака да се движи Мари, за да може ние полесно да ги изработиме овие документи. Почитувани, 2018 е особено важна година за Мари, бидејќи е година за избор на нов директор на Мари регионалниот центар. Во оваа прилика би сакал да ви информирам дека Република Македонија, односно Министерството за внатрешни работи, номинираше соодветен кандидат со долгогодишно искуство од областите на гранично управување, азил и миграција, вклучително и богато искуство во управување и имплементирање на проекти финансирани од ЕУ и други донатори. Се надевам дека овој кандидат во процесот на избор ќе ја добие потребната подршка од сите Мари учеснички и доколку биде избран. Убеден сум дека истиот со целиот свој капацитет ќе допринесе кон унапредување на функционирањето на регионалниот центар, како и кон остварување на понатамошното развивање на мисијата и визијата на Мари. На крајот уште еднаш ве повикувам сите заедно да бидеме отворени и искрени спрема Мари, бидејќи на тој начин даваме поголема шанса за изнаоѓање на решенија и исполнување на глобалната цел, постабилен, побезбеден регион, подготвен за членство во Европската унија. Ви благодарам на внимание.